mislim da mu je trebalo onako jednu, ne znam, godinu dana da se malo odmori, da se sabere, da, jer je on ipak bio više 25-26 godina momak, htio imat vremena za djevojku, htio imat vremena za otići na more, htio imat vremena otići se kupit cipele ili tenisice, patike ili što god. Ni беше многу тешко да се дружиме во Скопје заради тоа што скопјаните сите го гледаа како ѕвезда. Значи моравме да се договараме криејки. Е, за разлика од Скопје, кога ќе дојдеше Крушево, нормално крушевчаните сите си го сакаа и си го славеа. Значи тој ни најмалку не се промени кон нас. Ни најмалку не се промени. Секој слободно време кога ќе си дојдеше во Крушево и се одмараше од работните обврски во Скопје, го користеше секој слободен момент за спортување. Значи, најчесто со нас играше одбојка, скоро секој ден игравме одбојка во центарот на градот, се дружевме, се забавувавме и тие беа многу љубави моменти поминати заедно со него. Исто така, секоја вечер, значи, по дефолт, одевме, игравме ова компјутерска игра Counter-Strike. А исто така, во компјутерската игра тој беше многу пожртвуван и беше многу борбен. Значи, во никој случај не сакаше да изгуби. Секогаш ако изгубеше, не молеше сите да останеме уште една игра или уште две игри само за да победи. Во секој случај ние не осетивме никаква разлика од тоа кога тој стана славен до тоа кога до пред тоа кога не беше славен. Био е тужен јер ние имало времена отичи дома у Крушево, ние имало времена дочка од мене на кава, био сам у сусједство, ние имало времена за пуно ствари кои нормални луѓе иначе пуно значе, не? И често е, он е неколико пута у неким нашим приватним разговорима онако споминјао да пита самог себе дали вреди толики труд и то све што ради, с обзиром да нема време на радите оне ствари кои он у ствари, он, мислам, то би опет била музика, наравно. Али би таа музика веројатно била тамо негде горе код него у Крушево или евентуално ту у подкровлју у неговом стану. И све тоа е било, значи, било би тужно до онаг тренутка док не би кренула тонска проба и концерт и онда два сати подписивање аутограма, смијања, а не, мислим, он се стварно веселио, он ние глумио да се смие, кад су му, онако, 300 луѓе, кад би дошли на аутограм, он се смијао.